Во иднина не значи дека и со други опозициони партии дека овој како трет блок, значи како коалиција кој ќе официализираме, дека нема да стапи во разговори за формирање на еден поголем. Мите за сега единствени разговори, бидејќи сме отворена политичка партија, не криеме ништо оној момент кој ќе мислам дека и со други треба да разговараме, тоа ќе биде јавно соопштено. За политички притисок нормално дека има, еден од политичките притисоци него изнесов некако политичка партија на нас со тоа што со вршење на власта притисок во така нареченото независно судство и со невпишување на господин Любчи Ѓоргиевски за председател на ВМРО Народна партија. Меѓутоа, таа постапка се во тек ние имаме. Обжалено, тоа е еден софистициран и најголем вид на притисок. Меѓутоа, ние сме 20 години, 22 години во политиката, сме издржали многу потешки работи од осамостојувањето на Република Македонија и потешки противници, така и ќе издржиме оваа недемократска власт.